Тука сме во втор ден, како што кажавте и вие, да дадеме една морална, символична подршка на нашите колеги, другари, пријатели. Тука сме подржувачи, значи, членови на ВМРО-ДПМНЕ, дел од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, да дадеме подршка сестрана на уставобранителите, така ние ги нарекуваме, луѓе кои се осудени со драконски казни, усвари кои се под обвинение на драконски казни за тероризам, затоа што сакале едноставно да го бранат уставот, сакале да ја бранат државата во тој смисол, да спречат едно неуставно устоличување на председател на Собранието на Република Македонија. Пораката е упатена, велам, драконски према сите кои така ќе постапат во иднина, и ако се тие терористи како што ги осудуваат, тогаш испаѓа дека и ние сме тука нивните подржувачи, нивните пријатели и другари исто така. Би сакал да кажам дека ќе ми во иднина ќе се одвиваат овие протести со одредено темпо како што ќе се договориме, така да упатувам порака до сите кои сакат да ни се придружат тука. Со еден знаен символичен начин се извинувам на сите на кои му го попречуваме собраќајот, меѓутоа пораката мора да ја упатиме до сите. Подршка на нашите уставобранители.